Во нелегална ординација на гинеколог, вработена во општата болница во Струга, инспекторите од Државниот здравствен и санитарен инспекторат денеска спроведуваа вонреден надзор, потврдуваат извори за Телма. И овој пат пациентка пријавила дека во дива здравствена амбуланта се вршат гинеколошки прегледи, пошто инспекторите излегле на терен. Од ДЗС и потврдува дека во објект во Струга се спроведува вонреден надзор, но директорката Ирина Бухова за Телма рече дека за исходот повеќе информации ќе споделат со јавноста утре. Инспекторите утрово влегле во дивата гинеколошка ординација со асистенција на полицијата. Од СВР Охрид исто така потврдија дека полицијата асистирала на барање иницирано од Државниот здравствен и санитарен инспекторат со налог на обвинителството. Ова е втори инспекцијски надзор на ДЗС и во Струга во неполн месец. Инспекторите во домот на директорот на Струшката болница Мухамед Асани во јануари открија нелегална гинеколошка ординација, зашто Државниот здравствен инспекторат поднесе пријава до обвинителството со изјави на пациентки кои тврделе дека докторот ги прегледувал во домашната ординација. Надзорот беше извршен откако пациентка јавно се пожали за лекарска грешка, затоа што по породување со царски рез во Струшката болница останала без бубрек, матка и јајник. Асани, кој се уште е директор на оваа здравствена установа, тогаш за Телма потврди дека бил дел од тимот, но операцијата, рече, ја извршиле совесно и се задоволни што на пациентката и го спасиле животот. Сега се очекуваат резултати од воредниот инспекцијски надзор во нелегална ординација на колешка на Асани од Струшката болница.